Марчо, ты си брука. А, сериозно? Да. Позитивно смисло. Јас сум мала брука. Шега, мала шега. Па, ни, па, и цело општество ни е брука. Брука. Не, е, па може ли вака сега? Да побараме ние само кусо, на, како... На, е, може. Чекай, дали викса тоа е... Дали да, наше викса? Да. Му го препознам. Ке ги побараме од режија. Кратко е тоа кусо видео. Ние ќе молчиме. А ќе представиме нешто што ќе биде или... Ајде ќе кажеме. Прв самостоен солистички концерт на брука. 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 Во време на трауми и депресии и сериозно опаднат дух, кога е издрогирано се од деца на лепак до политичари на кока, а народот се бори за легализација. Време е за брукање со автохтоно македонско реге. На 28 мај во МКЦ ве очекуваме сите, од расти до административни власти. Брука. Прв самостоен концерт. МКЦ. 28 мај. Yeah, bless. Ние сме баш брука. Брука. Ние сме брука, брука во смисол, нели, како општество. И она, всушност, што беше кажано на почетокот и во рекламата, мислам дека се е кажано, нема потреба да зборуваме многу. И песните ни се такви. Ги имаме Дарко и Жарко. Да. Во студиото на Утринска Леле, може десетина и... години се познаваме со нив, апсолутно не престануваат да пусираат со ист интензитет и ентузијазам и да прават промени во општеството и тоа преку, повторно ќе кажем, уметност, музика, текст и, еве, повторно ќе кажем, ова ќе биде круна на 28 мај, односно, денеска вторник, почетокот во колку часот? Во 20 часот. Во 20 часот. Во Младинскиот културен центар се случува првиот самостоен концерт на Брука и ќе го промовираат својот прв албум наречен Допреге. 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 Официјално за првпат близнаците ги имаме Месларковски во нашето. Ова значи имаме некој ексклузивитет ние. Добра, ја многу не се појавува. Што се гледа по него. Да, е, па не знам, ја може со Жарко дали два пати да сега имам телевизиски појавување со Дарко, а и многу ми е драго дека ми ја правите чест. Сум работел и плуснели за други организации и сум морал да го узурпирам ТВ просторот, овој пат сами за себе. Благодариме за поканата, за отстапениот простор, веќе прави на концерт. Чесни е дека сте 20-та, бидејќи ова е сериозна една убава круна на вашата досегашна работа и промоција всушност на Допреге. Официјално да ви честитаме за успешното, веќе полека и реализирано здравје Божи издание на Благодариме, благодариме. Се работеше многу, бидејќи имавме многу дефокуси. Тука во комши. Тука во соседство? Да, во Алшар, да, во Алшар студио, тука близко до вас. Кај Ивица Јанкуловски. Направивме тие 10 траки кои ги избравме за албум. Балкан плюс. И на концертов ќе може да чујат уште 5 од следниот албум, кој што исто така ќе дзвони. Во најава што ќе биде? Да, да. Слушнавме дека посам ви е гостин Тина. Од Зоолошка. Тина Мицковска, да. Нашиот диджей Тина, така да имате некако поврзано сега? Имаме една песна, се вика Сакам Виж, како кок. Виж, колко е мал. А универзамот како не спорува. Да, имаме песна кај што... И самото име дојде и, ете, гледате, асоциација на општественото живење во нашата земја, на жалост. Иако е многу позитивна реге вибрацијата наша, да. Сепак брука е општеството. Имаме песна од новиот албум што се вика Сакам како коко, кај што бараме и ние, пошто и онака не прават мајмуни, да. Бар да не испратат и нас 7-8 години во Амстердам. Да. И иде рефренот Сакам како коко у Амстердам. Ова е тизер? Тизер, да. Од новиот материал никој не го чул до сега. Колко ќе се враќа, така да местото е ослободено за друг мајмун. Може. Па еве, ние аплицираме вака. Ти строшени. Значи, реге до преге, а? Реге до преге. Реге до преге и пука брука. Така почна пука бенд брука, па остана само брука низ годините. Ние сме многу задоволни, ултра срекни дека вечерва правиме концерт, прв самостоен. Сме имале настапи на фестивали и на Естимали, разни, да, и на Конопфест бевме со неколку песни, одсвиравме. Углавном тематиките се обштествено одговорни, има доста и љубовни песни, да. За невозвратена љубов, за неверство. Има чисто една... прва една љубовна што сме направили. Прва единствена да. Што се вика Елено. Прва љубовна чедо. Прва љубовна песна се вика Елено. Елено! Да. Е, сега има нешто во универзумот, сериозно. Да. На YouTube ја има. Нашата мајка се вика така, а песната спонтано дојде, барам се на свирејки и джемајки во гаража.
и нешто започнавме некои народни македонски песни да ги пробуваме во реге ритам и ја фативме на Елено моме, Елено. И од таа дојдовме до оваа песна која што што знам, прва љубовна за нас. Секако и не. Само си ги побивате да последна. Не, хоризонт имате милиони и многу често е, вие сте ми некако вистински пример сега дека понекогаш тагата во случајот нели општеството и слично да. Ја претворате во уметност бидејќи на убав начин ги праќате пораките. Едноставно во ова што го работите сите овие години. Ова е? Извинувај. Да, чеке. Елена, морав да си ја пуштам. Далди сав по тебе. И знаеш тоа е. Може да си тече ова. Тоа е мрча нешто што не го планираш, него не знам, него го артикулираш, тоа е во тебе. И ти како овакво ние кои идеме кога сме ги правиле песниве, обично имаме некој пола рефрен, некаква идеја и од тоа потоа се развива некаква песна. И конкретно пример тие што ни се општествено одговорните, имаме еден нов сингл се вика Администрацио, тоа е Кривина. И пее за тоа каква е македонската администрација, односно дека голем дел од тие таму. Не да генерализираме, се има и луѓе што стварно совесно, честно, искрено, со многу желба и све си работат работата, меѓутоа има и голем дел на луѓе таму кои што клатат врата и земаат плата и се џабе на трошок на граѓаните. Исто така кажува дека да работиш во администрација стана престиж, за разлика во развиените земји кај што е она последно нешто кое следат или Макдоналдс или заградот. Ти е убиена. Така е. А work for the city or Макдоналдс. Апсолутно. Ама крака е нас. И Макдоналдс и администрација се хај поинт. Ако веќе работите и во административниот дел од земјата, па работете го со љубов, дајте барем денес потик нешто направете и ние промени на тоа работно место. Не бидете нели? Абе, нели реков да не генерализираме тоа, нели како сега да земеш да генерализираш дека сите, не знам, се сите регераши дуваат. Да, дека сите што слушаат реге музика дуваат или дека апсолутно секој се генерализира така, меѓутоа јасно им е на сите и на малите деца дека нели тоа се преку партии, преку разно разни овакви, потоа не работат ништо и ние како граѓани услугата која што треба да добиеме нели брзо и овакво обично искомплицирано, па има тука еден дел кај што вработениот на шефот му вика дека му е цедал пота, ама дека има и еден клиент и ако бил гладен да му завршат работа, пошто нели клиентов посем ќе ги части мрсен ручек. Да, јасно. Добро кога ги добивате коментарите на ваша сметка, обично во која насока одат? И што е она што најчесто го добивате како коментар во однос на текстовите, во однос на музиката, во однос на, не знам, настапот, сценски и слично. Па, позитивни се коментарите, се јас не знам некој негативен коментар. Ја обично се радувам на првиот дислайк. Не, не збирам за негативни, воопшто. Првиот дислайк на било кое видео мене ме радува, на било која песна, заради тоа што покажува дека, зашто сите оние лайкови може да се само, еј, даре и жаре, еј, ким ставам лайк, дури и без да ја чуе песната, нели? А овој дислайк покажува дека, нели, си допрел до некого, слушнал, не му се допаднало, без разлика му се допаднало или не му се допаднало, ама имаш фидбек дека имаш некаков фидбек од другата страна. Така да, позитивни се углавном коментарите. Имаме ние една мала, како да кажам, ние сме вратени, да, вратени сме назад, прв концерт, се чувствуваме како млади, како да ни е почеток, све од почеток, не знаеме. Конкретно со Пука Козметика знаеме колка ни е фан базата. Колку години стварно? 23 години во рапот. Пука Козметика се тој момент па се до 96-та брат. А Брука проектот го започнавме негде пред 5 години, меѓутоа од самиот старт си кажавме дека не правиме проект со не знам си какви планови, дека нели ќе свириме на не знам си какви фестивали или дека ќе бидеме многу популарен бенд и дека ќе ни се популярни песните, едноставно си го правиме за душа. И не очекуваме, немаме никакви очекувања и баш вечерва ќе видиме што ќе се случува на концертот. Како ви е замислен? Па концертот почнува, вратите ги отвара Крсто околу 20 часот ни е договорено, стига од Ватикан, отвара вратата официјално на МКЦ, од 20 часот почнува едниот диџеј, уште не си се имаат
издоговорено кој ќе биде. Да, DJ Јеја, Јо, нашиот DJ од Пука Козметика и DJ Жолтиман. Еден од нив двајца почнува, ние почнуваме потоа со концертот кој што би требало да трае не повеќе од час и половина. Да. Бидејќи состав сте момци? А големо состав. 13 луѓе. 13 луѓе. Да. Значи да ги спомнеме перкусии, гитара, бас, вака, тапани. Кришо на гитара, Бачко на бас, Јо на тапани, Џон на клавијатура, Нико на вокалајзер. Ги имаме на дубачи Вали сакс, лидер и дел од јадрото на Брука, потоа ги имаме Бранко, Жути од Супер Хикс и Иван. И имаме шо има 13. И јајте. А, и јај овој, да. И јај братот и диджеите, така. Ова е сериозна раритет, може да ме видиме во полн состав и навистина драго ми ова, ти не ја спомнавте и ке имате поддршка од вашите колеги и пријатели од диджејската сцена. Па да, се надеваме дека ќе дојдат многу колеги и пријатели на кои што ние секогаш безрезервно сме ги поддржувале, дали преку Блабла ТВ, дали вака и лично и приватно. И баш ќе не интересира они како ќе го доживеат тој момент, бидејќи се навикнати да не гледаат нели како рапери, ова е сосема нешто поразлично, многу е мелодично, да музички, нема да збориме воопшто, значи, само ќе пееме. Почеток, да, да, имаме неколку изненадувања во текот на, да, на самиот концерт. Имавме многу планови, меѓутоа бидејќи сме немаме нели спонзори итана итана и се одлучивме на некои така понезахтевни. Инаку сакавме стендап комедија да вклучиме, театар во самиот концерт, бидејќи ни се лепи визиите кои што може да се случат. Не, па здравје Боже, здравје Боже, сега за овој не успеавме. За овој концерт најважното е тоа што го спремаме, значи на 18 декември 2018 го издадовме и промоција правевме на албумот, а веќе од 19 почнавме во гаража со интензивни проби. Со интензивни проби, да, кои што траја по три пати у неделата, па последнава недела секој ден, така да сме спремни. Пушка. Ќе звони. Само да напоменеме дека и за сите гледачи дека билетите се навистина по една симболична цена само 200 денари, а можете да си имате супер журка денеска. А да. Можеме и да им даеме на вашите верни фанови на Инста или што може? Да, можеме. Колко можеме може да поделиме? Даеме на 5 места по 2. 5 мина од вас по 2 билети за кусо време на нашата фан Facebook така страница. Ќе потсетиме уште еднаш. Па на зошто апелирате до сите хумани граѓани да донесат? Е да го прочитам јас да, компир, кроми и други производи. Тоа е нашиот другар Грицко. Мислам дека веше кај вас. Небојша Додески Грицко, храна а не оружје. Што ги рани гладните и браво. Бездомните луѓе да, во Скопје на проштат. Да, и ви кажа да ќе има хуманитарен карактер, ќе бидат поставени штандови на кои ќе може да се донира храна или пак париши се. Тоа е светски одглас, панкерски, анархистички пред се. И Грицко сам го прави тоа. Значи, да. Анархизмот нели се сведува на индивидуалноста. Повеќе од 15 години. Секако има луѓе кои му помагаат, тука и Јана ќе му помага, и ние кога сме во можност, и многу други луѓе се ги. Да, да. Посебно да ги овакво, меѓутоа тоа е сршта. И сега е паузиран, нели паузирана е храна не оружје. До гедерингот, значи ќе има храна не оружје гедеринг во, јуни. Ново село над конјарињата на Пчина, на Пчиња. Да. 26 до 29. Тоа е една страна што еве ние, а и многу други алтернативни музичари и бендови не сакаат да прават нешто. Неретко многу сакам да го употребувам, да. Не се користи. Да. Неретко. Неретко се вклучени секакви, стално има некоја кутија за некого. Мислам дека таа сцена секој пат знаела да има душа, на страна од колкав ќе биде придонесат, нели? Да, 1 килограф исто може да допринесе за еден ручак за тие. Инаку што сум гледал и кога сум присуствувал, сигурно 50 на 60 на луѓе. Брат ми ме кара бездомните. Не се само бездомните, има и постари луѓе. Да. Луѓе кои што не може да си дозволат еден пристоен топол оброк. Веќе ни многу јасно каде сме во обштеството, што сме и како треба да делуваме. Да, е, па малко е греота Грицко да ги рани бездомните. Он е без бубрези, иде три пати неделно на диализа и државата наша каква што е, тој ги рани два пати неделно или еднаш неделно луѓето во Скопје. Е, са... Знаеш како викам, човек никогаш, тоест сите ние ќе забораваме што сме кажале,
што сме направиле меѓутоа како сме се чувствувале во некоја близина, апропо Грицко. Завршува приказната така што ќе го пратиме на гости ќе дојде да. Да, сега вака ми да. Да ми текна дека го имаме да и во вклучен тој во мислам без некое наметнување, не знам си какво ме разбираш, тоа некако природно доаѓаат тие спојки. Јасно. И не се не знам, не сакаме да го предничиме тоа, сакаме да биде како нормално нешто. Ние исто и му кажавме доколку има многу карти вечерва, нели? Доколку ние тоа што имаме трошоци, нели, да ги покриеме остатокот, секако дека ќе го донираме на него, да се најде за некои поблагородни цели, бидејќи не реално, како што кажавме од старт, да не го правиме ова за пари или за некакви, не знам, финансиски слава итн. Едноставно го правиме од душа. Ние доволно да ги покриеме трошоците, значи сите во бендот така размислуваат. И се надеваме само дека ќе имаме полна сала, успешен концерт, ќе си поминеме убаво, позитивно, инаку нешто што едете исто него очекувавме, не ни беше планирано. Имаме многу така голема фан база, ја ги поканувам сите родители со деца да не се плашат вечерва или ако немаат комбинација за баба и дедо, да слободно да повелат со своето дете. Ние ќе започнеме околу 21 и 30. Ба заради тоа бидејќи еве нашите деца првенствено, децата на нашите пријатели ќе бидат присутни, така да секој словно може да дојде. Да, со своите деца. Драго дека, меѓу другото, ќе се промовира нешто од новиот проект, за кој што сварно, сериозно ме чекаме во најскоро. Тој ќе биде... Па, добро, убаво. Па, малце, овие песни што ги одбравме за првиот албум се малце така во рут реге варијанта, по-споро. Инако, нешто што еве тие што не познаваат, нешто што не двои нас е тој автохтон македонски реге звук. Значи, апсолутно не се обидуваме да звучиме на јамајканци или на што е како... Не дека е лошо, мегуто е препознатливо за луѓе што свират реге музика. Па ти не можеш да познаеш Conquer in Line, ако не ги знаеш дека се наши. Ке можеш да си помислиш дека се стварно од Јамајка или од било каде во светот. А ние па, иако е реге позадината, од озгора сме пак... Има она македонска жичка. Да, има македонски наратив. Кога беше демо фестот, имаше слушање на нашите материјали, луѓето од кај беа од Хрватска, беа од Холандија, од фестивали, од едно од друго. Вика, it's very local, демет, многу е локално, вика. Ако е реге... Да, вика, не, не кажа дека немаме некој голем успех за надвор. Дека правиме премногу локална музика со самата тематика, со како звучиме, нели? Иако имаме песни на англиски, меѓутоа и тие песни се нарасипа на англиски, Broken English, а и самото изразување, пример има една песна што вика My pockets are short, дели куси ми се джеповите, тоа тука проаѓа во Македонија на Балканот, ти да му кажеш на некој англес is your pockets short, тој нема да те разбере што всушност му кажа. Да, local guy here. Да, така да, ама не ни е страм, иако имаме ти како што кажеш не застануваме ние. Значи третиот албум, вториот ни е готов. Во гаража, треба го снимиме. Третиот може би било и македонски лолабајс да направиме за децата кои што не слушаат. Оние стари македонски зајченце Миличко, зајченце да, Сивичко на реге, овакво. А исто така сакаме и малку, ете, пошто нели многу сме локални, да направиме еден проект кај што би го фузирале реге, рапот, нели тоа што го правиме, со чалги. Браво. И ми направиле резултат. Тој ми е мојот омилен проќе. Дефинитивно, да. Имате подршка момци од нас. Резултајфа. Значи не брука, туку резултајс. Уседнеш само ке ги повикаме да гледачите вечерва, значи 28 мај, 20 часот, Младински културен центар, Ден салата. Предпоставувам дека, не предпоставувам, знам дека супер ке си проведете. Прв солистички концерт на Брука. Верувам дека ова ќе биде, како што кажавме, едно убаво заокружување за овој месец. И ќе доделиме на петурица од вас по две карти, по два билета за... На сликата ќе се сликаме? Ќе правиме слика? А, ете, на сликата од оздола ќе пишувате ваши имиња и презимиња и тука ќе ме наградите. Може ли така? Да, и таман ќе ги имаме и ние имињата и презимињата, да ги оставиме на билетара и таму само со идентификација. Момци, фала ви многу, успех вечер. Сега се гледаме во наредно билета. Жа, блес, што викаат регерашите.
а вик сам малце него прочитал како што треба, па вика може не. Може да го завршиме повторно со видеото кратко. Може ли видеото Дрежи, ако може уште една најава за она што следува вечерва? Па виднаш пута утринскиот хит, па се враќаме назад со последните гости. Абе не вие криви на утрински хит. Во време на трауми и депресии и сериозно опад на дух, кога е издрогирано се од деца на лепак до политичари на кока, а народот се бори за легализација. Време е за брукање со автохтоно македонско реге. На 28 мај во МКЦ ве очекуваме сите, од расти до административни власти. Брука. Прв самостоен концерт. МКЦ, 28 мај. Yeah, bless.